Кукичка од коцки. Среде ливадата имаше кукичка изградена од коцки, а во неа живееше Јелка. Кога времето беше сончево, си седеше пред куќата и го слушаше пеењето на птиците, а кога врнеше дожд, шеташе низ собите во кои никогаш не и беше здодевно. Во сите соби имаше слики. Во првата соба, на средината на ѕидот, имаше насликано бела кокошка, како стои на коцка. Кога Јелка влезе во собата, ја слушна кокошката како крака. Кра, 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 ќе дојде глупак. Јелка и рече: нема да дојде, нема. Во втората соба на ѕидот имаше насликано црна мечка. Таа и рече на Јелка: предам, ќе си заминам кога ќе допредам. Остани кај мене, ја замоли Јелка. Во третата соба на целиот ѕид имаше насликано секогаш насмеан оџачар. Тој ја поздрави. Во оџакот со бела креда е запишано дека ќе се урнее. Што ќе се урне? Оџакот стои цврсто, се насмевна Јелка. Тој ден беше дождлив. Кучето на соседот го скина синџирот со кој беше врзано. Долго време го чекаше тој миг. Јурна да бега низ дворот и плотовите. Притоа, од радост што е слободно, удри во кукичката од коцки. Кучето слушна дека кукичката се урива, но не застана. Кукичката се урна до темел и Јелка остана без покрив над главата. Јелка стоеше тажна среде коцките. Дождот ја наврна, а ветерот ја пронижуваше до коски. Повторно морам да ја изградам кукичката, рече Јелка. Барем да имаше некој да ми помогне. Тогаш белата кокошка рече: кра, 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 кра. Нели ти реков дека кучето на соседот е глупак? Слезе од коцката и даде златно јајце и рече: земи го, скрши го кога ќе бидеш гладна. Јелка и се заблагодари на кокошката. Од другата коцка излезе црната мачка. Имаше мили светло-зелени очи. Испредов светлив конец. Земи го. Кога ќе одиш на пат, носи го со себе и одвиткувај го по патот за да знаеш како да се вратиш назад. Рече мачката, а потоа почна да трча низ навртената трева и исчезна во шумата. Јелка дури не успеа да й се заблагодари. Стана и оџачарот и рече: Јелка, еве ти петлица. Петлицата, подарена од оџачар, носи среќа. Треба да ја зашиеш на твојата облека. Додека не го направиш тоа, не ѕидај нова куќа за да не се урне. Благодарам, рече Јелка и ја зеде петлицата, а оџачарот, како и секогаш, беше насмеан на сликата. Јелка се уште стоеше на дождот. Подароците ги стави в џеп и побара игла да ја сошие петлицата. Бараше долго, сите коцки ги премести, но не најде игла. Ќе побарам кај шивачка, помисли таа и тргна на пат. За да може да се врати, по патот го одвиткуваше светливиот конец. Дојде до првото село и селаните ги праша дали имаат шивачка. А ние немаме, и рекоа тие. Таму, далеку, во селото, во подножието на планината, ќе најдеш шивачка. За да стигнеш таму, треба да поминеш низ 3 темни шуми. Јелка тргна по патот што ја го покажа. Низ првата шума помина среќно, но во втората шума се сноки. Јелка се израдува кога засвети месечината и помисли: свети толку силно што можам да го гледам патот. Малку ќе седнам, зашто сум многу гладна. Јелка од џебот го извади златното јајце
и го скрши од еден камен. Многу се изненади кога виде дека сега има две помали јајца. Едното беше обично, бело јајце, а другото беше златно. Белото јајце го изеде лакомо, а златното јајце светеше како звезда и осветлуваше се наоколу. Кога Јелка сакаше да продолжи да оди по патот, месечината ја погледна в лице сосема одблизу и рече: "Добро што те најдов, изморена сум. Свети ти оваа ноќ, кога веќе имаш толку чудесна светлина." Јелка сакаше да ја објасни дека и се брза многу, но месечината веќе се скри зад облаците. Така беше принудена да остане таму каде што беше, а златното јајце продолжи да свети. Кога изгреа сонцето, Јелка можеше да продолжи да оди по патот. Среќно помина и низ третата шума и во селото во подножието на планината најде шивачка. Шивачката со задоволство ја соши петлицата на облеката. Како израз на благодарност, Јелка и го даде светливиот конец што и преостана. Патот кон дома беше многу пократок. Се враќаше покрај светливиот конец и пред стемнување се врати на својата зелена ливада, каде што лежеа расфрланите коцки. Веднаш се зафати со зидање на куќата. Додека работеше, ја исплаши лаење на куче. "Патот ме доведе кај тебе," лаеше кучето. "Го скинав синџирот, но во шумата ми стана тешко, зашто ми недостасуваат луѓето и куќите. Го видов светливиот конец и по него се вратив. Патот ме доведе кај тебе, кај тој на кого му ја урнав куќичката. Ке ти помогнам да изградиме нова куќа. Ако сакаш, ќе останам кај тебе и верно ќе те чувам." Набрзо направија нова куќичка. И се беше како порано, само што црната мачка не се врати. Може би затоа што кучето седи пред куќичката? Јелка се уште ја чека. Златното јајце го стави на врвот на куќата, за мачката оддалеку да види каде е нејзиниот дом.